Мајчиниот јазик е нешто со кое првпат се среќаваме кога се раѓаме. Мајчиниот јазик и најдобро го познаваме, вели познатиот автор и книжевник тетовецот Јован Дамјановски. 21 февруари се одбележува како меѓународен ден на мајчиниот јазик. Освен што е богатство и идентитет, јазикот е и наша одговорност, тврди Дамјановски. Мајчиниот јазик е одговорност. Не само тие што се занимаваат со литература како наука, како институти, туку е одговорност за секој човек кој што, еве да кажем, незабележливо минува низ времето и просторот, низ животот, треба да се препознава во животот со својот мајчин јазик, но не надодаден со нешто друго, со нешто неприфатливо, туку вистински, оригинален, како што го учиме од нашите мајки, а потоа во нашите училишта како литературен македонски јазик. Народ без јазик е како народ без татковина, вели авторката Милена Илиевска, која го потенцира значењето на македонскиот јазик и литература. Денеска и глобално на ниво на свет станува се потешко и потешко да се зборува на својот изворен мајчин јазик, бидејќи се наметнуваат нови јазични потреби од глобализација. Англискиот јазик, германскиот јазик, францускиот и така натаму. Па сепак, ние треба да се бориме да останеме достојни на аманетот на светите браќа Кирил и Методи, потоа да ги споменеме Климент и Наум, кои што били исто така просветители, Кирил Печиновиќ, Јордан Хаџи Константинов Џинот, па и по модерните или по новите да речам Мацо Шопов, Ацо Караманов, Блаже Конески, плејада други македонски творци. И мора да се нагласи дека оваа година 2020 е година посветена на Славко Јанески, исто така едно големо книжевно име. Еве ги наредивме со име и со презиме, а сепак нивното зачатие и нивниот аманет е да го сочуваме јазикот, бидејќи ако јазикот не го снема, и наш ќе не снема. 21 февруари е прогласен за меѓународен ден на мајчиниот јазик на Генералната конференција на УНЕСКО во 1999 година. Целта е да се одбележат и прослават повеќе од 6000 различни јазици кои денес се зборуваат во светот.